Претседателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Венко Филипче денеска од Гостивар прашува зошто здравствените власти не презеле никакви мерки за водата да биде испитана навремено и да се избегне епидемијата. ВМРО-ДПМНЕ од друга страна го прашуваат градоначалникот Валбон Лимани дали и зошто тој не чувствува морална одговорност за скандалот со водата. Имено, зошто не се испитувала водата секој ден? Зошто квалитетот на водата, Центарот за јавно здравје не го испитувало секој ден? Понатаму, зошто кога се случил наплив на пациенти во болницата, не се истражило добро на што се должи тој зголемен број на пациенти во болницата, па можело уште порано да се реагира. Зошто ништо не се направило од страна на здравствените власти да се изменаџира прашањето епидемиолошки, да се анализира од кај доаѓаат симптомите, на што тие се должни? Има ли срам Валбон Лимани, градоначалникот на Гостивар, кој вели дека не чувствува никаква морална одговорност за скандалот со водата? Кандидатот на Филипче, Ахмети и Таравари, Валбон Лимани, вчера вели дека за скандалот со водата, во кој директно беше погоден целиот град Гостивар, не чувствува никаква морална одговорност. Па со кое лице излегува пред неговите сограѓани и без срам и образ вели дека тој не е одговорен за грешките на луѓето кои тој ги има назначено да ги водат општинските претпријатија? Зошто сега нема осуда и барање на одговорност од страна на СДС, ДУИ и Таравари?